драги дечиња, драги наши првачиња. Пред нешто повеќе од еден месец, на 1 септември, вие ја доживеавте возбудата предизвикана од еден од најзначајните денови во вашите животи, а тоа е денот кога тргнавте на училиште, денот на вашиот прв училичен час. Еве, многу наскоро од тој ден, вам ви се случува уште еден значаен ден во вашиот живот, ден кој треба вечно да остане во вашата меморија, а тоа е овој денешен ден кога во рамките на одбележувањето на Детската недела, вие на свечен начин станувате дел од најмасовната организација на светот, а тоа е детската организација. Драги дечиња, треба да бидете горди и неизмерно среќни поради овој чин, затоа што секој од вас станува член на едно огромно семејство во кое сите деца се рамноправни, без разлика на кој дел од светот живеат, без разлика на кој јазик зборуваат и без разлика која е бојата на нивната кожа. За сите вас, децата од целиот свет, добрите чичковци од Организацијата на Обединетите нации одамна ја имаат донесено Декларацијата за правото на детето, документ кој е потпишан од страна на голем број земји, а со кој се утврдени и загарантирани сите права на децата. Македонија е една од земјите потписнички на таа декларација, што значи дека нашава земја е должна да ви ги овозможи и да ги почитува тие ваши права. Вие, децата, сте нашата гордост и нашата радост. Вие, децата, сте иднината на општина Струмица и иднината на Република Македонија. Потрудете се да бидете добри деца и добри ученици, за да ги оправдате тие очекувања на заедницата и општеството. Вие ќе бидете идните лекари, инженери, архитекти, професори, работници. Од вас ќе зависи понатамошниот развој и на општината и на татковината. Нам возрасните ни останува задачата да ви создадеме амбиент кој што вие го заслужувате, за да го надградувате тоа што ќе ви го оставиме во наследство. Притоа, треба да бидете умни и мудри и да го изберете вистинскиот пат по кој ќе се движите во вашите животи.